празнични пози на Хан Дерчо. Откриена е цената на незиниот стил. Хан Дерчо, која ја даде изјавата «Секогаш бевме пријатели» за Каан Јилдирим, уште еден колега со кој тивко се раздели изминатите месеци и кој наводно пловел во изненадена љубов е Керем Бурсин. Таа неодамна изнајмила брод за своето семејство и пријателите. Објавувајќи нови пози од одморот, Ерчел за кратко време доби близу 3 милиони лайкови. Откриени се и цените на предметите што ги користела за своите фотографии. Подалеку од екраните околу една година, Хан Дерчел ја отвори сезоната на годишни одмори во јуни минатата година. Познатата актерка, која има повеќе од 28 милиони следбеници на Инстаграм, се прослави со позите во бикини. Ерчел не занемари да ги покаже на незините следбеници позите направени со незините црни бикини со камени детали вредни 10 000 турски лири од незиниот одмор. 1 милион лайк за 1 час. На крајот, 28-годишната убавица, која глумеше во романтичната комедија «Немирно лето» со незиниот поранешен љубовник Керем Бурсин, рече «Каде бевме?». Рамките за бикини на кои таа ја спушти својата белешка станаа дневен ред на социјалните мрежи. Хан Дерчел, која привлекува внимание со својата фит и изгодна фигура, за еден час доби повеќе од 1 милион лайкови. Задоволство на плажата во Чешме. Хан Дерчел, нејзината постара сестра Гамзе Ерчел, нејзината внука Мави и нејзиниот колега и близок пријател Шукран Овали се фотографирани во Измир Чешме. Ерчел, која во црните бикини и капа си играше со својата внука на море, го привлече вниманието со своето пријатно расположение. Ерчел, која цел ден се грижала за својата внука, вечерта ја напуштила плажата пред да замине на море. Зеде повеќе од 15 луѓе на одмор. Се дозна дека Хан Дерчел, која сакала да ги искористи последните денови од летото, изнајмила брод за своето семејство и пријателите. На одмор однела повеќе од 15 луѓе, особено незината постара сестра Гамзе Ерчел и незината внука Мави, која е родена во декември 2019 година, вклучително и нејзиното семејство и пријателите. Се испостави дека актерката платила околу 2 милиони турски лири за 30-метарската луксузна моторна јахта за еднонеделно сино крстарење. Ерчел, за која често се зборува за нејзиниот приватен живот, како и за нејзината актерска кариера, го ослободи стресот пред новата сезона со посета на заливите во Гечек, Фетија и Бодрум. Се дозна дека актерката, која останала на бродот 4 дена, се вратила во Истанбул на состанокот за новиот проект, додека незиното семејство и пријателите го продолжиле својот одмор. Убавата актерка направи многу фотографии со својата внука за време на незиниот одмор со брод. Среќата се рефлектира на лицето. 28-годишното познато име не занемари да ги сподели позите направени на одмор на својот Инстаграм профил кој има 28,8 милиони следбеници. На Ерчел, која го напиша постот «Убавата коса на Мави и мојата омилена семејна празнична енергија» во кадрите што ги објавуваше една по друга. За кратко време доби близу 3 милиони лайкови и 17 илјади коментари. Следбениците на актерката пред објективот во бело здолниште и сина биста. Таа напиша пораки како дали твојата убавина е шега, среќата се рефлектира во твоето лице и одлични фотографии. Откриена е и цената. По овие пози на Ерчел, кои се на дневен ред на социјалните мрежи, откриени се и цените на парчињата што ги носела на незините фотографии. Што носат феномените? Според страницата, додека белите патики на Хан Дерчел вредат 5700 турски лири, незината црна чанта од познат бренд вреди 20 000 турски лири. Корисниците на социјалните мрежи, стилот на познатото име, таа искоментирала: «Никогаш не сум видела полош чевел во животот, Ханде е секогаш толку стилски и изгледа совршено».